Европската унија воведува квоти за извоз на македонскиот челик и алуминиум во траење од 3 години. Европската комисија во петокот попладне упатила нота до Македонија со која се известува за воведување на заштитни мерки за извоз на овие производи, чие надминување ќе ги чини компаниите 25% царина. Досега овие производи беа извезувани без царина. Ова денеска на брифинго соопшти вице-премиерот за евроинтеграција кој додаде дека се прават напори од страна на владата оваа мерка да не биде воведена за Македонија. Согласно новата формулација, просекот на извоз во 2015, 2016 и 2017, земене просекот од тие три години, плюс 5% раст, како заштитни мерки поради нели тарифите кои што ги има воспоставено Соединените Американски држави према Европската Унија, и сега Европската Унија го заштитува својот пазар. Се што ќе биде експорт над тие проценти, над тие тони на извоз, ќе биде царинето со 25%. И имаше проценки дека може би штетата да биде и до 100 милиони евра на годишно ниво. Во делот на исполнување на критериумите за добивање на датум за старт на преговори со Европската Унија, Османи вели дека Македонија направила голем мишекор во исполнување на политичките и на реформските процеси и очекува позитивна одлука за датум од Советот на Европската Унија во јуни. Според него, направен е пробив во сите области од реформите и се пофали дека од предвидената 101 мерка во планот 18, реализирани се 66%. Заради резултатите кои што ги постигнавме, заради позитивната клима која што владееше оваа година, Европската Унија излезе со индикативна временска рамка 2025 година за членство пред се на така наречените фронтранери, односно на Србија и Црна Гора. И задоволството е овие денови да слушаме од комесарот Хан дека и Македонија е на пат да го фати, да ја фати таа индикативна временска рамка од 2025 година. Иако Османи очекува 2019 година Македонија да ги започне преговорите со Европската Унија, вели дека има технички дилеми околу тоа поради европските избори, поточно извештајот од Европската комисија за Македонија, место во април да биде објавен кон крајот на мај или почетокот на јуни, поради што постои реална закана од краток рок кој ќе го имаат земите членки да го разгледаат извештајот за земјава пред да донесат одлука на Советот на Европската Унија на крајот од јуни. И ние сме убедени дека ќе бидеме спремни за резултати од страна на Европската комисија, меѓутоа не смееме да си дозволиме заради ситуации со во самите земји членки или во Европската унија да има некое одложување во тој дел. На денешниот брифинг беше информирано и дека наскоро ќе започне изградбата на автопатот од Блаце до границата со Косово, кој ќе чини околу 110 милиони евра, за кој дел ќе бидат покриени со кредитот од Европската банка за обнова и развој, но и од Европските фондови за Западниот Балкан.